Мора да се среди домот. А кој ќе го среди? Јас знам, имаме избор. Ало? Дали може да ми посочите добар мајстор? Да, да, за домот се работи. Имаме решение. Ми рекоа ќе дојде најдобриот мајстор. Добар ден, луѓе, тука сум да помогнам. Еј, Мицковски. Ова е вистинскиот човек. Асорен човек се гледа. Вие би ни помогнале? Се разбира дека ќе ви помогнам. Зошто вие? Како вие? Сам... Па или јас, или оние другите кои што нема да ви ја направат куќата, но затоа пак ќе снимат реклама дека ви ја направиле. Ма знаете ли што сѐ треба да се направи? Сѐ што треба да знам е овде, во овој проект. Сакаме да ги замениме прозорците. Добри домаќини, најважна е статиката. Сите ние изминативе три години преживеавме една голема елементарна непогода. Но не грижете се, ќе се посветиме на темелите. Тие се основата на домот. Ама прозорците? И прозорците ќе ги смениме, и сончеви колектори ќе вградиме, за да имате топол дом, а помали сметки. Но дали ќе имаме пари за сето тоа? И за тоа ќе помогнеме. Ќе ве ослободиме од дел од трошоците, а ќе имате повисоки плати и пензии. Тоа ви го гарантирам јас, или го имате оној другиот кој што е изгубен низ времето, го бара семето, талка по жицата. Не, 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 со другиот пола работи од куќата ќе ни снема. Не, не, никако другиот. Не дај Боже. Еј, Мицковски е супер. Да, бе, баш е кул. Ало, здраво. Името ми е... Името е... Мајстор барам. Понуда да даевте. Ало, сутра! И велите, сето ова можете да го завршите? Се обврзувам. Дополнително ќе добиете и бесплатен приклучок на мрежата за природен гас и ќе ги обновиме и ентериерот и фасадата. Во ред, луѓе, значи ќе работиме? Да. Ја имате нашата доверба. Мајсторе, одмори малце! Има време кога ќе одмараме. Сега е време за обнова. Исправи се, Македонијо. Одбери обнова.